Во текот на празничните денови, повеќето луѓе се среќни и слават, но во исто време, голем број поединци и домаќинства се соочуваат со финансиски проблеми и не можат да си дозволат без малку ништо. Поради ова, важен е моментот на солидарност и помагање. Најважно е да се создадат услови за сиромашните, да почувствуваат дека не се заборавени, дека има некој кој ќе им помогне. Подадена рака во овие денови е исклучителен важен момент за овие луѓе. Велат психолозите. Многу организации и поединци се вклучуваат во хуманитарни акции, собирајќи храна, облека и парични средства, а еден од нив е и Зоранчо Карџелиев. И имав една случка тука на крајот на едносмерната, сретнав еден човек кој бркаше во контејнери. Значи, човекот е на моја возраст, некаде 61 година, и многу, многу ме трогна, неговото име одма да кажам, значи, човекот се вика Маријан Јовчик, и викам: „Што бараш, алишта ли бараш, што бараш?“ Вика: „Барам“, вика, „нешто да јадам.“ Од овие причини, Карџелиев апелира. Ги молам сите штипјани кои можат да донират за тој човек, да му се помогне на него на некој начин и на сите други кои по некаков случај доживеале трагедија и се во некаков ќорсокак, не можат да си помогнат и живеат без никакви средства. За граѓаните, моментот на солидарност е дел од празничната атмосфера. Секако дека треба на тие што немат, треба да им се помогне. Абе, треба да се помогне, они. Да, да. И ние сме со пензии минимални и то, ама кога треба негде, ако сум тоа, помагам. Па треба. Треба да се помага. Треба, ама кој има да помогне? Тоа обавезно. Обавезно. Јас колку можам помагам.